не сакам да шпекулирам што ќе се за тоа што ќе се случи ако овие разговори не успеат, затоа што верувам дека сме стигнати до онаа точка во која што двете страни напорно работат да постигнат решение. Бидејќи го покренавте прашањето за идентитетот, не сум чул ништо од грчката страна што би значело порекнување на идентитетот на народот тука. И верувам дека решението кое што е можно е конзистентно со зачувањето, па дури и јакнењето на идентитетот. Јас сум многу оптимистичен. Во овој контекст има разлики меѓу двете земји, разлики во ставовите на двете земји, меѓутоа во Атина не сум чул порекнување, негирање на идентитетот. Не може да биде предмет на преговори, бидејќи не е предмет на одлука, туку е резултат на историски процес. И прашањето е многу поголемо и од мене, и од преговарачи, и воопшто целата генерација на денешните политичари, па веројатно и на идните. Така што ако дојдеме до таа точка за решение да треба да се допере идентитетот, за жал нема да има решение. Меѓутоа, ќе биде многу жално ако две европски држави во 2018 година не се доволно големи ова да го препознаат. Министерот Димитров веќе го кажа одговорот. Мислам дека тукашната влада е сосема квалификувана, компетентна да го зачува идентитетот на нејзиниот народ. Мислам дека народот во државава не треба да се грижи за тоа дали има влада која што се грижи за нивниот идентитет. Во контекстот на Обединените нации се уваат прашања како што е дефиниција на јазикот, дефиниции кои што се користат во меѓународни рамки. Луѓето, народот се грижи дека ова е аспект, прашање кое што го засега идентитетот. Некои од тие прашања се предмет на дискусија. Верувам дека идентитетот на народот, на народите во светот, го дефинираат самите народи. Обединените држави, обединените нации работат со држави во однос на тоа како се употребува името на државата. Во Обединените нации не се расправа за тоа како се идентификуваат и не се расправа за идентитетот. Имам прашање за господинот Нимиц. Може ли да ни дадете временска рамка за решавање на името, а прашање за министерот за надворешни работи? Што значи ова можно решение за иднината на Македонија и каква е вашата порака за оние во Македонија кои се спротестуваат против било какви преговори со Грција? Тоа се однесува до временската рамка, зборуваме за недели, месеци, не подолго. Верувам дека е дојдено време да се донесе одлука, прашањата се изнесени. Нема да станат полесни во иднина, тоа значи мора да се соочиме со прашањата. Имаме две влади со компетентни дипломати и одлучни лидери, тоа е од помош. И мислам дека треба брзо да се придвижиме нанапред, обидувајќи се некои од овие идеи повторно да ги презентираме на двете страни и да се приближиме кон решение. Мислам дека во следните неколку месеци
ќе видиме дали се постигнува напредок или не. Ќе одговорам на англиски. Ова прашање не може да се реши доколку едната страна се почувствува за поразена. Мораме да најдеме начин. Односно, лесно е да се закопате во ровови, историските ровови, но време е регионот да оди напред. Историјата не можеме да ја менуваме, меѓутоа се надевам можеме да ја креираме нашата иднина, која што треба да биде заедничка и европска. И мислам дека ќе отвориме патишта за соработка во областта на економијата или во други области. Преку овој процес, ако сме мудри, можеме да научиме како да бидеме сојузници. Штом Република Македонија ќе се приклучи кон НАТО, ќе бидеме сојузници со нашите грчки пријатели. Кога ќе станеме членка на Европската Унија, ќе споделуваме исто така исти интереси. И плюс сме во истиот регион. За мене, овој процес представува заеднички процес на растење и созревање. Време е Балканот да се соочи со тешките прашања за да се создаде подобра иднина за нашите граѓани. Исто така имам целосно разбирање за оние кои што се противат на решение, на постигнување на решение, се работи за емотивно и чувствително прашање. Меѓутоа се надевам ќе се постигне решение кое ќе овозможи двете страни да си подадат рака и од процесот да излезат со подигната глава. Во чекалната на Европска Унија чекаме од 2005-та, во чекалната на НАТО чекаме од 2008-ма. Мислам дека ова голема можност и за Атина, затоа што тука кај нас има добра волја. Ако Грција сака да има стабилен, предвидлив, демократски, пријателски сосед, време е да се отворат. Може би имаме различни ставови за тоа што значи Македонија и тоа е сосема нормално. Може да значи различни работи за различни луѓе. Македонија не може да биде само наша, затоа што голем дел од Македонија е во Грција, но не може да биде ниту само грчка, затоа што имаме ние дел од Македонија. Уште една, друга, трета држава има дел од Македонија и следува единствениот начин за решавање, а тоа е не ексклузивноста. Никој не може да има монопол или ексклузивитет на употребата на терминот Македонија. Се согласуваме дека подразбираме различни нешта кога ќе кажеме јас сум македонец. Се викам Джордж Григоријадис, од Грција сум. И господине Димитров, имам прашање за вас. Дали сте подготвени да направите измени на вашиот устав и како ќе помине донесувањето на измените на уставот во собранието? Ако ви одговорам на прашањето и чувствам потреба да одговорам конкретно, мислам дека нема да им направам услуга на двете страни. Мислам дека има шанси да го најдеме решението за кое што зборувам, да не бидеме толку експлицитни пред јавноста. Ова важи за двете страни. Меѓутоа, бидејќи го покренавте прашањето за уставот, гледам дека во грчката јавност се водат дебати кои што се малку збунувачки, затоа што за голем број прашања кои што се нарекуваат иредентитизам, се решени во 1992 година со првите два амандмана на Уставот на Република Македонија.
И потоа во 95-та година со после постигнувањето на времената спогодба. Мислам дека ризикуваме, се изложуваме на ризикот ако разговараме за прашањата без да ги провериме фактите, без да докрај ги истражиме сите работи, ризикуваме да ја збуниме јавноста и јавното мислење. Но сепак сметам дека мораме да му дадеме шанса на процесот кој се одвива, иако отвореността, многу е лесно да се биде отворен кон јавноста докрај, меѓутоа тогаш се доведува во прашање и самиот процес. Имаме шанса пред нас да ја искористиме докрај.